Здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте, дечки, во моето ново видео, дечки, денеска, гледајте, во градина и да ги провериме моите вештини за градинарство, копање или што и да е тоа. Зад камера да ја поздравиме мама, која ме снима, логично, што ме зад камера ме снима, така да, дечки, без одолговлекување, полека можеме да почнеме, како што реков, од сега ќе има вакви видеа, интересни, смешни, секојдневни работи, ќе гледате на мојов канал, пошто нормално не го планирам професионално да го терам каналот и можеме да гледаме вакви интересни видеа како копање во градина и 300 влогови што ќе се дешава, така да, дечки, ставајте лајк обавезно, ставајте сабскрајб. Одиме на 2000, како што реков, гивавеите не запират. На 2000 сабскрајбери правиме гивавеј, така, дечки, да ги видиме моите градинарски способности, па оценете ме во коментари дали сум добар. Почнуваме, дечки, значи, гледај. Мама, во позадина може да ни кажете дали сум добар. Ќе не оценуват, може да ми збори слободно. Ништо не може да се деси со гласот. Мама не сака да се покаже на YouTube. Стално ја молам да понекогаш да излезе на видео, да видиме заедно да снимаме интересни видеа. Имам доста интересни идеи, ама таа не сакат. Е, па барем нека ме снимат сега и да коментират. Значи, има слободно кажувај коментари. Луѓето тука сите не знаат, не е страшно. Значи, гледајте, со лева и тоа нога. Го газам ашофот и префрлам. Браво. Мала нешто се дешават овде, покажи. Земјата избега од место, али не е страшно. Се враќаме тука. Дечки, вака кратки видеа, се надевам дека ви се допадна претходното влогче во шума кај што правев слики. Исто можете да ме заследите на ufkiko.jt на Инстаграм и Кристијан Фотографи, таму ќе ги гледате нормално сликите што ги фотографирам во шума или било каде, каде да идам, правам слики. А и ќе гледате на YouTube влогчиња од секојдневниот живот, дечки. Ох, тешка била работава, кој сакат нека дојде да помогнит, повелете. А вие пишете во коментари, сега потполно десно. Пишете во коментари дали сум добар копач, односно градинар. Дечки, како овде досадно може да ќе ви е. Затоа ќе биде кратко видео, 3-4 минути ќе гледате, али битно да биде видео како што ви ветив. И покрај тоа што морам да започнам друга работа, нема да се откажам од YouTube и ќе гледаме секојдневни влогчиња. Ама нема да има секој ден видео, за жал. Ама ќе гледаме да ставаме почесто влог или било што друго. Кој копал знае како е, а кој не копал нека пробат. Не е тешко. И не е страшно, и не е срамота да се копат. Искрено, имам и многу други интересни работи што ги правиме вака во животот и ќе ги гледате на YouTube. Од сега вака, дечки, интересни влогчиња и видео од секојдневниот живот, можда понекогаш и некои предизвици. О, тоа е, тоа може да кажеме за видео, видовте накратко што правиме овде, нема да се дешава ништо интересно освен да ви зборам и плюс да видите накратко како се работи во градина, така, дечки. Тоа е тоа за ова видео. Ако ви се допадна, не заборавајте да ставите обавезно лајк, ставете сабскрајб, одиме на 2000 сабскрајбери, како што ви реков, пак правиме гивавеј. Гивавеите не запираат, 2000, 3000, 4000, 5000, на 10.000, голем гивавеј одиме. И тоа е тоа, мама ништо не искоментира пак за видеово, сепак не сакат да збори зад камера. Фала ви за гледањето, поздрав, се најубаво, се гледаме во наредно видео, се надевам забрзо. Чао!